Првите 365 дена во животот на детето. Развитокот на доенчето. Бебето има 12 месеци. Налазењето веќе нема да се враќаме, бидејќи кај здравите доенчиња, лазењето завршува во 11-тиот месец. Погледнете го седењето. Детето од една година би требало сосема сигурно да седи. Тоа значи дека бебето при седењето може сосема слободно да се врти или да се наведне напред. Рацете веќе не му се нужни за да се подпира. Бебето може да се игра и во секое време тоа е кадарно ваквата положба да ја замени со положбата на лазење. Ако го потурниме наназад, тоа ќе ја задржи рамнотежата. Ако движењата на телото не му се доволни да се одржи рамнотежата, тоа ќе се подпре на рацете. Во случај годиначето да не може да седи со протегнати нозе и рамен грб, лекарот веднаш нека ги испита причините за ова. Ова важи и за недоносените, иако тие малку заостануваат во својот развој. Одржувањето на рамнотежата што ја гледаме сега не може да го прави доенче на кое мускулатурата му е пренапната или млитава заради оштетувањата на мозокот или некое вродено заболување. Запомнете, здравото годиначе е наполно кадарно да седи на рамна подлога, колку што му се сака, и при тоа грбот да му биде исправен и нозете протегнати. А сега одот и стоењето. Штом се научило да се движи одстрана, држејќи се за мебелот, детето постојано се обидува да направи чекор напред. Се разбира, тоа ќе се охрабри ако постарите му помогнат при овие први негови обиди. По можност, одбегнувајте ги помагалата за одење. На здравото доенче тие му ја сопираат слободата на движење, а не е ретко во нив тоа да се научи на погрешни движења во одот. Учењето на одење бара голем труд и од родителите и од детето, но тоа дава и големи радости. На релативно мала површина на стопалката се изведува сета операција на балансирање, врзано за стоењето и одењето. Само 16% деца, годиначиња, се кадарни самите да направат неколку чекори. А уште помале процентот на оние што самите можат да стојат. Дете во 11 месеци се уште не чекори напред. Тоа допрва се обидува, но само ако му подадат рака. Многу нешто што е видливо кај девојчево, повеќето деца го совладуваат дури на возраст од 1,5 година. Таа може и да стане сама. А притоа не балансира со рацете, туку може и играчка да носи. Таа е во состојба и да крене нешто од подот, а самата да не падне, ниту да се подкрепува. Не е вообичаено на оваа возраст детето да може да се качи на кревет. Девојчево е посебен пример на дете што се развива брзо. Запомнете. Не обеспокојувајте се ако вашето бебе од 12 месеци не може само ниту да стои. По правило, детето на оваа возраст може да се води за рака. Тоа прави чекори, поточно, неизменично ги подкрева нозете од подот.
Се додека не се почувствува наполно сигурно, детето на оваа возраст се враќа кон лазењето, зашто ова движење му е сосема лесно. Збор 2 за држењето на предмети. На крајот од првата година од животот, доенчето ја овладало функцијата за прифаќање предмети. Тоа веќе може да прифати некој предмет и исто така свесно да го испушти, на пример, да го стави во некој сад или во мајчината рака. Бебево ни покажува дека свесното испуштање на предметот не оди само од себе, туку дека е процес што се учи со тешка мака. Дури откако ќе му подадеме некоја поинтересна играчка, детево ќе може да се оддели од онаа што ја држело порано. Да го погледнеме тоа. Außerdem hat sich das Greifen des einjährigen Kindes so weit verfeinert, dass es nun seine Hand der Größe des Gegenstandes anpasst. Девојчево со една рака земало две коцки. Овдека е необходна фината соработка на прстните мускули за да не испадне коцката. Детето значи ќе се послужи со целата дланка за да може цврсто да ги фати коцките. А сега за здогледувањето. За да го забележиме напредокот во здогледувањето, треба да ја набљудуваме неговата игра. Овде се првите обиди за правење кула игра, што им е привлечна и во втората година од животот. Мал број 12 месечиња се способни да го направат тоа. За оваа акција, забележувањето и прифаќањето, нужно е да се сосема усогласени. Раката мора да биде мирна и насочена кон целта, а коцката треба да се испушти во вистинскиот миг. При редењето раката не смее да ја притиска коцката. Меѓутоа, мошно омилена игра на оваа возраст е ставањето-вадењето. Колку и да е едноставна оваа игра, и за неа се необходни известни предуслови, детето мора да биде во состојба предметите свесно да ги зема и да ги испушта, како и да ги забележува просторните односи. При ова се усогласени гледањето со држењето. Доколку споменатите предуслови не бидат постигнати, играта ставање-вадење не му успева на детето. Во таков случај, бесцелно е детето да се сили да прави кула. Наспроти машкото, девојче во иста возраст, како и порано, покажува дека многу лесно ги совладува игриве и дека брзо се развива. Бебево се обидува копчињата да ги сокрие в шише.
За да го стори тоа, нужно е предметот да го земе враце и свесно да го отпушта. И при ова е необходна соработка меѓу очите, рацете и забележувањето на просторните односи. Имајќи го предвид предходниот степен во развитокот на функцијата, задржењето на предметите враце, што веќе го видовме, не е ништо необично што се во ова му е тешко на детево. Ова само ни покажува дека и играњето на детето мора да е во согласно со степенот од неговиот развиток. И ако ги споредиме однесувањата при играта на триве деца, ќе забележиме големи индивидуални разлики. Девојчето, например, бидејќи бргу се развива, веќе сложува коцка врз коцка, а другово бебе дури не е во состојба да ги прифати со врвот на прстите, ниту свесно да ги испушта. Запомнете, дете од 12 месеци мора да е кадарно да ја изведува играта ставање и вадење предмети. Тоа е најдобар знак дека функциите на здогледувањето и држењето се сосема соодветно развиени. Од живата игра на девојчево дури и не може да се забележи колкави се подготовки биле нужни за детево, сега вака без мака да се игра. На дете од една година веќе не му се допаѓаат играчките тркалца, тропалка и слично. Тоа веќе почнува да се интересира и за играчки со кои не се ракува сосема лесно. Него веќе, да речеме, го интересираат и автомобилски тркала. Во деветтиот месец ја видовме така наречената социјална игра и таа сега на оваа возраст е во прв план на интересот. Детето ги разгледува предметите, гледа се што може да се направи со нив, тоест се учи на тоа каква му е функцијата на предметот. Низ играта, детето се учи на тоа како се постапува со предметите кои го обкружуваат и како да се служи со нив. Погледнете колку е присен односот меѓу девојчево што се игра и нејзината мајка. Што мајката ќе покаже нешто, девојчето тоа веднаш ќе го погледа и сама го испробува. Особено е важно детето да се игра колку што сака пред да му покажете нешто ново. Запомнете, ако стрпливо и со љубов низ играта му ги покажувате и му ги објаснувате поимите на детето, бидете сигурни дека го најдовте најдобриот пат за да му помогнете. Да видиме сега како детето го разбира говорот.
Пред крај на првата година, детето толку напреднало во разбирање на говорот, што на прашањето каде е неговата играчка, тоа не само што го свртува погледот натаму, туку ако му побараме и ќе ни ја донесе играчката, дури и ќе му ја даде на возрастниот. Bitte. Ja, da hast du ihn. Bitte gib ihn mir. Gib ihn mir, danke schön. Wo ist der Ball? Hol den Ball. Wo ist der Ball? Wo ist der Ball? Wo ist er? Hol mir den Ball. So, bring mir den Ball. Bring mir den Ball. Nein, ich bitte. Запомнете, на своето дете можете да му помогнете во разбирањето на говорот, ако, како оваа мајка, например, за секој предмет, секогаш му го кажувате точниот збор, се разбира на детски начин. Едногодишно дете, значи, владее со некои цврсти поими. Тоа веќе ја разбира содржината на кусите реченици. Но основна предпоставка за тоа е постојаната употреба на истите зборови. На тој начин, на детето му се дава можност секојдневно да се вежба во разбирање на говорот и тоа да го утврди. Социјалниот развиток на детето. Кај дете од 12 месеци, ги видовме првите обиди, тоа самостојно да пие од чаша и да јаде со своја рака. Во 12-тиот месец, децата се почесто посакуваат самите да си ја донесат лажицата во уста, се разбира ако тоа им го дозволат родителите. Schau mal, dass du mir auch was erwischt. So, lass mal allein. Sag es nochmal. Ja, holst dir doch einen Löffel. Holst dir? Ja, hab ich dir vorher einen Löffel? Bei diesem Baby klappt das noch nicht. Wahrscheinlich hat es bisher kaum Gelegenheit, es auszuprobieren. Es weiß also nicht, wie es auf den angebotenen Löffel reagieren soll. Запомнете, доенчето од 12 месеци родителите можат да го пуштат да јаде само. Елтерлиќе хилфе ист хиербај нох сеја фонетен.
So, Björn, jetzt mal schön. Guck mal. So. Jetzt mach mal alleine. Ja, und jetzt in den Mund schieben. Ja, fein. Nein, Miriam, nicht fein. Und jetzt noch ein bisschen Apfelmus. Mmh. Miriam. Веќе видовме и тоа како пие, но на дете од 11 месеци се уште многу треба да му помагаме. Ниту во 12-тиот месец не можат сите деца сами да пијат. Запомнете, во никој случај, од страф дека ќе се извалкаат децата, родителите не смеат да го одложуваат осамостојувањето на детето во јадењето и во пиењето. Во социјалниот развиток на детето не спаѓа само развитокот на осамостојувањето на детето, туку во прв ред неговиот контакт со другите луѓе. Еве вака реагира дете од 12 месеци на својот собствен лик во огледало. Тоа гледа бебе, за кое мисли дека се наоѓа за догледалото, и затоа се обидува да го фати. Im Spiegel drin, Andrea. Im Spiegel. Siehst du den? Ja. Wer sitzt denn da drin? Nein, hinten ist sie nicht. Du, aber nicht in meinen Finger beißen. Детево го забележува човечкиот лик во огледалото, но не чувствува некоја поизразена желба да се занимава со него. Тоа повеќе е заинтересирано за активниот однос на другиот човек. Девојчело со своето брборење воспоставува жив контакт со огледалото и се игра со него. Во првата година ги имаме следниве социјални игри: криенка, миженка, земање-давање и галење.
Во 12-тиот месец, благодарение на тоа што возрастниот може лесно да лази, меѓу родителите и децата се развива играта на бркање и фаќање. На оваа игра еднакво им се радуваат и децата, и родителите. Со оваа игра се разонодува и таткото. Во секој случај, полесно ви е да лазете по детето одошто тоа по вас. Каменот темелник за натамошните односи меѓу родителите и детето се положува уште во првата година од животот. Би требало да ја искористат секоја можност за игра со детето.